Во тек е поставување на нова атмосферска канализација во близина на клиничката болница во Штип. Оваа инвестиција е некаде околу 1.700.000 денари. Се работи за атмосферски канал од над 200 метри со ФИ 400 цевка, со која што ги задоволува потребите со проектна документација, со извадено градежно одобрение и верувам дека вака заедно, општината заедно со државата во делот на активностите, градежните зафати, можеме да придонесеме за побрзо и поинтензивно работење на градежните работи на болницата, со цел што е можно поскоро завршување на овој нов објект, капитален, доста значаен за градот и за регионот, и верувам дека во текот на наредната година веќе ќе можеме и да ја видиме готова клиничката болница. Општина Штип нема да дозволи да биде кочница, како што досега не било. Досега се изведени негде околу 140 метра, ни остануваат околу 60 метра да го завршиме комплетно цевководот. Планираме во текот на идната недела тоа да биде завршено и потоа да го санираме тротоарот каде што оди цевководот.